Над 50 возила технички неисправни или нерегистрирани се одземени на подрачјето на Куманово од почетокот на годинава, информираат надлежните од Секторот за внатрешни работи Куманово. Според портпаролот Ивана Младеновска, досега не е регистриран случај сопственикот да не сака да го отстапи возилото на полициските службеници. На подрачјето на Куманово од почетокот на 2022 година до сега се одземени вкупно 56 возила. Сите возила, значи сите одземени возила се складираат во полициско одделение Матече. Сопствениците навремено си ги подигнуваат возилата, значи до сега нема регистрирано ниту еден случај сопственикот на возилото да не сака да го отстапи. Законски, полициски службеник може да исклучи возило од сообраќај и привремено да го одземе до утврдувањето на техничката исправност, но не подолго од три работни дена, посочуваат од Кумановската полиција. Доколку биде утврдена техничка неисправност на возилото, која се однесува на предизвикување на голема бучава или во случај кога сообраќајната дозвола за возилото е со изминат рок на важност од 6 или повеќе месеци, возилото се одзема во време траење од 90 дена. Во рок од 72 часа од моментот на одземањето, сообраќајната дозвола или регистарските таблици се доставуваат во местото каде што возилото се води во евиденција. Контролите за откривање на нерегистрирани или технички неисправни возила се секојдневни, велат од СВР Куманово, апелирајќи за доследно почитување на Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата од страна на возачите.